Почит за великанот на македонското филмско платно преку награда која се доделува со неговото име на оние кои оставаат траен вреден запис во кинематографијата. Наградата Мето Јовановски за врвно актерско достигнување во уметноста, фестивалот преку езерото утре вечер ќе ја додели на актерот Лазар Ристовски. Според раководството на фестивалот, огромно е значењето што годинешниот лауреат е Ристовски, бидејќи тој, иако кариерата ја гради во Србија, важи за актер кој припаѓа на Балканот. Ја воспоставивме наградата Мето Јовановски со цел да го почитуваме делото на Мето Јовановски, кој за сите нас реално не беше синоним неговото лице само за актер од Македонија, туку и воопшто Мето Јовановски беше синоним за Македонија во најпозитивниот смисол на зборот. И во тој смисол, тоа што Лазар Ристовски е овогодишен лауреат на наградата е сосема природна работа. Она што го кажав сега за Мето Јовановски во македонски контекст, кај Лазар Ристовски тоа е во македонски контекст, затоа што Лазар Ристовски како актер играше во три извонредни македонски филма. Ристовски се занимава со глума околу 50 години, а досега се појавил во околу 70 улоги, а потпишан е како продуцент на над 20 филмови. Со Мето Јовановски никогаш не играле во ист филм, но огромна е честа што ја добива наградата со негово име. Hvala festivalu i Janiju što ste mi dodelili ovu nagradu, koja je sigurno i velika i značajna, zato što nosi ime glumca i nosi ime velikog glumca Meta Jovanovskog, koga sam znao, s kojim sam bio prijatelj, ali čudo se desilo, nikad nisam igrao s njim u istom projektu. Tako da mi je veliko zadovoljstvo i sreća što sam ovde i na ovom, rekao bih, vrlo zanimljivom i originalno koncipiranom festivalu Преку езерото. Инаку, меѓународниот филмски фестивал кој го носи медитеранскиот мелос на филмското платно во Дојран се одржува четврта година по ред. Официјалното отворање ќе биде во сабота, а започна денеска со програма за деца. Годинава во официјална селекција на долгометражни играни филмови се од Романија, Италија, Словенија, Србија, Грција и Босна и Херцеговина. Во официјалната селекција пак на кусометражни филмови има 15 на автори од 10 земји од Балканот и Медитеранот. Во неофицијалната и ревијалната програма ќе бидат прикажани уште десетина различни филмови од различни жанрови. Жирито и оваа година, како и минатите, ќе биде меѓународно, а ланскиот лауреат, грчкиот режисер Христос Пасалис, е претседател на жирито.